Дали да се пукам сега или за 5 минути откако ќе завршам видеово? О! Поздрав, фамилио, јас сум Никекс, добро дојдовте во ново видео. Денеска пак реагираме на ваши дали хејт коментари, дали фани коментари, дали крейзи коментари. О, сум научил англиски, а? Па не сум лош. Така, луѓе, има секакви коментари. Пишете долу коментари, затоа што ова мислам да го правам низ цел еден месец. Така да, доколку има доста коментари, на пример, во типот на хејтерски, едно друго, на све ќе изреагирам, да бидат интересни коментари. Аце прави глупости, како и обично, коментирал: „Немој ти се, лисиче, да не те запалат жив.“ Така да уште еднаш ќе искоментирал некоја глупост и по негово име, така да дали да се пукам сега или за 5 минути откако ќе завршам видеово. Така да, не знам јас што реков лошо за лисиче, како прво, така да би требало да се пукнам сега. И три, четири. Ништо не реков јас лошо за лисиче, а тоа што го напишав во видеото со Ставре кога снимавме, тоа беше во типот на, да речам, шала, а и во песнине, да речам, мислам дека Слаткар имаше некои песни, едно друго, лисиче будало, едно друго, такви некои песни порано, old school што беа, да речам, old school, та едноставно, јас не реков ништо лошо, тоа се зборове во песниве, така да јас не сум ништо против, немам ништо против лисиче. Та, пред се информирај се, брату, за ми коментираш нека ваква работа, и немат потреба, зошо да ме запалат жив. Реш! Океј. Да, Наталија Дисковска. Абе, подобар од бака прасе си бил. Па нема шо. Ти си моја сестра, а можда и нешто друго. Така да, едноставно, бака прасе е нула за мене. Бака прасе е нула за мене. Добро, се немој вие фаноите од Македонија што сте да ме хејтате, затоа што и јас сум ништо за бака прасе. Океј. Дарко М. Како да си подобар јутубер, а за 3 години 1K сабс? Ако се информираш добро, за смирен контент како мојов, мислам, сега во последно почнав да сум толку ненормален и толку природен пред камера, но ако се информираш толку подобро за нормален контент, што до пред една година го снимав, мислам, до пред 3 месеци, 4 го снимав скроз нормален контент, ако сватиш дека за тие 2 години, и плюс не си информиран добро, пред 3 години си напишал, ама јас ќе ти исправам. Пред 2 години си напишал во типот, демек, пред 2 години. За 3 години 1K сабс. Но за 2 години, што никој јутубер не ме имат буснато, сам си го стварав контентот, сам си снимам, сам си едитирам, сам си правам тамнели, никој едноставно не ми помогнал, сум со своја екипа, сум стигнал до овде, имам моја екипа едноставно. Та, не можеш ти мене ми речиш за 3 години 1K сабс се малце. А и не се 3 години, туку се 2. За 15 дена ќе биде 2 години. Та, не знам кога го гледате видеово, но брзо сабскрајб да стигнеме до 1300 субој. Та, не можеш да речеш дека за 2 години се малце 1000 субој, затоа што не си никако во право. Информирај се подобро пред да коментираш и буквално стани Никекс фен. А и ќе правиме некој пат муабет, дали за еден месец, два, пет, една година, не е битно. Ќе правиме пак муабет, ќе се вратиме на старо, така. Марк Ли, јако видео, БТ, секое тефтерче во светот на било кој јутубер секогаш кажува дека е за запишување на идеи. Па нормално, брат, кога јутубер зел во тетратка да пиши идеи, така да нема уште еднашка реклама, мислам, не реклама, туку не сум за никоја партиска линија, така ми го дадоја, сфаќаш? Тефтерчево. Та, буквално имам доста, иначе не знам колку ќе видите, ама со З сум, а не сум со С потпишан, така Никикс З. Чудно звучит, ама не е лошо. Така, океј. Бојан Б Арслановски, Бојан Б Арслановски, океј? И плюс во заграда едитед пишит, а ќе ви кажам и зошто. Мора смотан, не копирај од бака прасе. Прво, пишеше, јас одма само што го постави, дете во коментаров, море смотан, не го копирај од Дексрок, пишеше, а сега пишит од бака прасе, зато пишит и едитед. Та, прво не е детево информирано од кој сум ископирал. А и ако сум ископирал, сум ширел позитивна енергија, така да не можеш да речеш дека копирам. Затоа што ако копирам јас, копират Джипи, копират Бака Прасе, копират PewDiePie и сите останати во цел свет. Та, Плиз, хејтер, затни се. King of Robloxia. Ова батево ме хејташе, така да не знам сега шо му стана, дали уште ме хејта, дали не ме хејта, дали свати дека не е во право според мене, појма немам, така, Некс, ако живееш во куќа, да, во кука, извини, во кука, да дај Господ да ти се запалит, ама живееш во стан, лол. Батево пак не е информиран. Ало, ви! Дали вие ќе се информирате некој пат? Фак хејтери, иначе не прам среден прст, туку вака прам. Та, немојте мене, а ми викате нон-стоп во типот на ово, она. Не сте информирани, бе, браќа. Не сте информирани. Стани Никик Спем и тоаш ќе си информиран. Сабскрајбни се, сваќаш, ништо посебно. The Golden Whip. Прво те хејтав, сега сванав дека си права легенда и секој видео, секој второ видео го гледам. Најак си, брат, поддршка имаш. Авај, брат, мој брат. Значи, братов сватил на која страна треба да биде, дека не треба да биде прво хејтер, дека треба да одгледаш две, три, пет видеа, не цели, по 2 минути, од секој видео по 2 минути, и да сватиш дека човекот што снимат е легенда. Така, не секој мене човек ми се свиѓат. Нормално е тоа. Не ми се свиѓат мене секој човек. Ама ќе го испоштувам на начин што треба да се испоштуват. Колку и да е лош, едноставно. Кристијан, мојот брат, ми извреѓал. Пидер. Океј, да ми скокаш на федер. И ту хештег Кристијан пишал братов. А моја фамилија, најака фамилија во Охрид, ај пошироко. Тео Влогс, да се е со гејзер. А легенди, брат, легенди. Ова Никикс фамилија докажви дека се најаки и најкреативни, како што кажа. Сенад Демиловски, федорот се скрши, јас ти го свршив. Охо! Реши го, бре. Про Геймер Огненовски, ти дур рече, ми го слече. О, браќата издоминираја. Издоминираја. Не е битно кој се ростал со кој, како и ова, она. Боки, мен ми се допаѓа твојот џам. Океј, брат, сега ќе ти го дам и џамов, ајде. Треба да оваѓам. Да оваѓам треба од овде за да ти подарам тебе и да снимам истовремено и влог. Така, Михаела Стојова. А последен коментар за денеска. Фала што ми објасна. Е, то се викат дека треба да сватиш на секој човек. Не е битно кој, каков е, по изглед, ваков, таков. Битно е, луѓе, да се сваќаме, да се разбираме кој што сакат. Ова што го прам го сакам, секој ќе ме испоштоват. Ама ова доколку го прам дека не го сакам, едноставно никој нема ме испоштоват. Та, луѓе, јас се надам дека вие разбравте поента, мислам, нема никаква јака поента, туку само одговарање на коментари. Лајкнете, станите Никик Свем, најака фамилија во Охрид, ај пошироко, а ние се гледаме следното видео. И ра па па па, и р.